Семејството на 37-годишната родилка Фатиме Байрами, која почина на клиниката за гинекологија во Скопје, обвинуваат за лекарска негрижа. Тврдат дека сега починатата прегледите ги убавувала приватно кај гинеколог во Струга. Јас не знам колку често Фатиме посетуваше гинеколог за време на бременоста, но знам дека одеше на контроли во Струга, најчесто сама, бидејќи незиниот сопруг работи приватно од ног до ног, вели Линда Рустем, родина на починатата. Таа негира дека Фатиме со месеци не одела на преглед, додава дека неколку дена пред да почине таа се жалела на силни болки и затоа повеќе пати отишла во Охридската општа болница на одделот за гинекологија. Беше тоа значи 4 пати беше. Тоа првиот пат беше 26 март, ја однесе неговиот сопруг со болки, тие ја врати, ја има качено, ја има во боксот, ја има ја видено и му има ја кажано зашто уште не си отворена да ми дојдиш после 4 дена. Таа не исчека 4 дена, уште од третиот ден значи почнела женава да крвари. Таа се врати сиротата дома од 20, значи од 20 дури последниве 4-5 дена таа од 20 движеше од премногу болки што имаше. Според кажувањата на Рустем, состојбата на низината бремена роднина била се полоша, затоа тие одново ден за ден се враќале на гинекологија, чувствувајќи дека нешто не е во ред. Таа значи го имаше замолено многу докторот, докторе ќе умрам, спасете ме или ако не можам природно да се породам, питнете ме в сала да се породам царски. Така. Тој ја врати. Потоа утредента значи пак женава скрос не можеше, ни на нозе веќе да стои. Ја однесовме и после му изјавија дека бебето е критично, мора со брза помош да се носи Скопје. Од Охридската општа болница вела дека пациентката во два наврати се јавила на гинекологија, каде и биле извршени необходни прегледи за трудници во последен триместар од бременоста, по протокол и со уредна документација и записи. Пациентката не поседувала мајчинска книжка и рекла дека не посетувала матичен гинеколог поради лошата социоекономска состојба. И покрај дадениот совет на специјалистите, сега починатата не се јавила навреме во болницата кога и се влошила состојбата. Кога на ултразвучен преглед виделе дека нема срцева акција на плодот поради екстремна обезност, висок крвен притисок, неконтролирана бременост и очекувани компликации при евентуално породување, таа е пренесена на клиниката за гинекологија во Скопје, стои во сопштението на Охридската општа болница. Фатиме Байрами имала две малолетни деца на 3 и 6 годишна возраст, а со нетерпение го очекувала своето трето машко дете, за кое со радост зборувала, споделувајќи ги со најблиските размислувањата за тоа кое име ќе го носи.